Како и досега, така и во изминатата година, како градоначалник на општина Гевгелија, во остварувањето на својата програма, целосно се водев од принципите на одговорност, чесност и транспарентност во работата. Токму денес, пред вас сакам да дадам отчет за она што беше сработено во изминатиот период. Јас, како градоначалник и општинската администрација, во изминатиот период се залагавме за подобрување на квалитетот на живеење на сите граѓани на општината. При тоа, се раководевме од принципите на посветеност, отвореност и отчетност за сите проекти, програми и активности кои ги реализираме. Со ова на најдиректен начин покажавме дека во нашето работење најважно ни е да ги оправдаме очекувањата на граѓаните на општина Гевгелија и да им покажеме дека одговорно и чесно сме го потрошиле секој нивен денар кој влегол во буџетот на општината. Затоа, дозволете ми на оваа пресконференција да ги издвојам најзначајните проекти реализирани минатата година и во првите месеци од оваа година, кои видно го сменија урбаното живеење на граѓаните на општина Гевгелија. Воедно, и да ги посочам идните проекти и активности со кои уште повеќе ќе се подобрат условите за живот и ќе се обезбеди одржлив човечки и економски развој. Урбанистичкото планирање од почетокот на мојот мандат беше приоритет во моето работење, а тоа остана така и продолжува, затоа што без донесени урбанистички планови нема градење, нема привлекување на инвеститори. Само како споредба, за 20 години во општина Гевгелија биле донесени само четири урбанистички планови, додека во изминатите 6 години донесени се повеќе од 25 урбанистички планови и многу други плански документации.